22 јуни 2015 година, ден понеделник, точно е 10 часот и ова е првиот ден, првото утро од кампот Кирил Лазаров 7. 149 деца од Македонија патуваат кон Охрид, недостасува само едно. Денеска одиме Боки да го направиме најсреќното дете во светот. Тоа беше неговата желба. Во една од многуте пораки кои ги испрати до организаторите на кампот, Боки пишува: „Е, колку би сакал да ме тренира најдобрата седумка во светот. Единствен сон, единствена желба. Не барам многу, само да тренирам. Јас сум од Охрид, не барам ниту сместување, ниту храна, ни ништо. Го пишувам ова од срце со солзи. Иако е невозможно тоа, сепак ве молам. Направете ме најсреќното дете на светот.“ Здраво, Боки. Здраво. Дали си спремен за камп? Да. Да? Изненадување? Да. Шо ме насмеан толку? Така, да. Само ти што не ти одговаравме на пораките. Да. Почнавме со работа на ракометниот камп. Сите деца живи и здрави пристигна во нашиот камп во Охрид. 149 деца. Во овие 7 дена ќе пробаме да им усадиме нови работи, ново искуство и се надеваме дека во иднина ќе добиеме идните репрезентативци на Македонија. Јас и мојот тим на кампот решивме да не останеме на бројка од 149, да му дадеме шанса на уште едно дете. Детето кое што живее блиску каде што се одржува кампот, тоа е Боки Нумовски. Пишував многу пораки на Фејсбук, но не добив конкретен одговор. Многу сакав да бидам дел од кампот. Ја изгубив сета надеж, се додека утринава не ми зазвона Кирена врата. Тидекс, како општествено одговорна компанија, е долгогодишен партнер на ракометот, а од оваа година е партнер на ракометниот камп Кирил Лазаров 7. Дека упорноста и желбата за успех во спортот секогаш дава резултати е примерот со малиот Боки, кој што има огромна љубов кон ракометот и идол му е Кирил Лазаров и затоа Тинекс ќе му додели ваучер за учество во ракометниот камп Кирил Лазаров и се надевам дека и на ден ќе биде успешен како твојот идол. Во последните, од кога почна пребројувањето, во последните 40 дена, можеби беше најупорен и имаше најголема желба, иако сме свесни дека желба има секој да дојде. Ние, како ракометен камп, јас и мојот тим, направивме напори да го наградиме за неговата желба и упорност. Пораките дополнително ќе ви прикажеме што тој ги пишуваше, за да ја видите, да ја увидите неговата желба и на големо задоволство обострано, Боки Нумовски дојде, ќе биде со нас во наредните 7 дена и се надеваме дека неговата упорност не е само преку социјалните мрежи, дека таа упорност ќе ја покаже на теренот и еден ден ќе ги добиеме, јас и моите репрезентативни колеги, се надеваме дека тој ќе биде еден од нашите наследници.